Осумдесетина деца од петто до девето одделение доставиле апликации за бесплатно летување во Струга. Од Центарот за социјални работи во Виница велат дека ова е рекордна бројка на пријавени. Во Центарот за социјална работа Виница се примени рекорден број на барања досега во рамките на проектот Бесплатен одмор и рекреација за деца чии родители се корисници на права од социјална и детска заштита. Во Центарот за социјална работа вкупно се евидентирани 78 барања од заинтересирани родители чии деца ќе летуваат во одмаралиштето Мајски цвет во Струга. Бројката е исклучително голема, имајќи во предвид фактот на вкупниот број на корисници на права од социјална и детска заштита и територијата и бројот на населението што го покрива центарот. Меѓутоа, колку точно ќе заминат на одмор во средината на јули, ќе одлучува комисијата која работи во состав на Министерството за труд и социјална политика. Според списоците кои што се доставени до Министерството, мислиме дека, сметаме дека сите деца, сите 78 деца ќе успеат да го искористат правото на бесплатен одмор и рекреација, поради тоа што бројката, нели, на деца е ограничена и веруваме дека Министерството ќе најде начин и решение да сите овие 78 дечиња од општина Виница да заминат и да го искористат правото на бесплатен одмор и рекреација во одмаралиштето Мајски цвет во Струга. Инаку, во официјалната евиденција на оваа подрачна институција на список се околу 200 деца кои имаат право да користат бесплатно летување.